Во струмичкиот вакцинален пункт се аплицираат AstraZeneca. Pfizer од наредната недела, кога и се очекува новите Синовак, пациентите ќе ги добијат и новите термини за вакцинација. Здравствените власти најавија дека околу 180.000 граѓани кои се пријавиле за вакцинација, а не добиле термин, ќе бидат вакцинирани во следните две недели. Без разлика кога се пријавиле, почнувајќи од понеделник, односно вторник, по системот на највозрасни па помлади граѓани, сите ќе добијат термин во период од следните две недели. Што значи дека за две недели од понеделник кој што сега доаѓа, најмладите пријавени ќе бидат вакцинирани. Се очекува в недела да пристигнат 500.000 дози на вакцини против COVID-19 Синовак, а денеска уште 100.000 вакцини Pfizer преку КОВАКС механизмот. Тие ќе се складираат во поликлиниката Јане Сандански и на Институтот за судска медицина. Се очекуваат вакцините да се дистрибуираат низ државата од почетокот на следната недела.